На местото каде што вчера се пресече патот кај Новаци, денес е поставен мост. Денес може да се премине на другата страна и да се стигне до Новаци и рек Битола преку него. Газејки по него, гледајки надолу, може да се види силата на водата која ја потопи Пелагонија. Десет куќи се поплавени во Новаци, од кои една е целосно поплавена. Оваа зелена куќа на Станко Мицевски е наполно уништена. Бидејќи останаа без дом, сместени се во салата на општината. Нашата куќа наполно е уништена. Со ова невремето што фате и откинување на 9-тиот канал, наполно се уништи. Се реагираше со време, ама многу силни води беа, не можеа да се спречат и така се случи. Сместени сме во салата во општината. До сега, фала Богу, се имаме. Сега, за сега потребно ни е домот да ни се способи. Сега, пошто немаме ни куќа, ни покуќиња, ништо, само душите. Тоа. Жителите на ова село цела ноќ ја испумпувале водата од своите куќи, а пумпи најмногу им биле потребни. Денес и министерот Јанакиевски им вети дека ќе им донесат пумпи со голем капацитет за да ја исфрлат водата. Значи водата неколку дена постојано на доаѓа, сега ниво на прагот. Се справуваме со пумпи импровизирани, значи домашни. И тоа што влегува внатре со џогери го чистиме. Греките да, секако. Секако да, ако не беа тие, ти беше целата вода внатре неколку. Мислам, се презедува сите мерки кои што можеме ние да ги преземиме со помош на волонтери, луѓе, активисти, цела ноќ се тука. На сега моментот пумпи ни треба. Недостига имаме, неколку сите се расипани, неисправни. Сега добивме ветување дека ќе се среди таа работа. Како ти биде, ќе биде? Ништо што може да се прави тоа е, за колку што може се прави нешто. Ако не иди, уште добро е, ама ако почне да иди, не знам што ќе правиме. Водата расти има повеќе од 30 см, овде е потопена е сето. Градиме од вреќите вчера, ништо не пробива. Ако најдеме пумпи да појди преко каренало и насипо, може ќе се подобри ситуацијата, ако не, не знам. Сега Господ на помош. На овие луѓе, најпотребна им е водата. Водата е, не е да е загаден, него за ништо не е повеќе и за употреба, ни за техничка не чини, като шо мириса и смрди не мириса. Состојбата е оценија постабилна од вчера, меѓутоа со сите сили се подготвуваат за она што се најавува од утре. Нови врнежи од дошт.